Младите во Штип својата иднина ја гледаат во Македонија. Иако иселувањето во денешницата станува тренд кај граѓаните, сепак анкетата на М-нет телевизија покажува дека Македонија сѐ уште има надеж. Едни веќе студираат и кројат планови за реализација, други доправа ќе студираат со поставени цели, ама и едните и другите децидни дека овде тие имаат можност за да се реализираат и да ги остварат своите соништа. Па да, га гледам иднината во Македонија. Па студирам и планирам да работам стоматолог. Има ли егзистенција во Македонија да се работи? Па мислам дека има. Да, мислам дека може. Сѐ уште се двоумам за мојата иднина, но дилемата ми е помеѓу Македонија и странство. Тука во нашето училиште добив голема основа за било каде и да продолжам понатаму, така да каде и да отидам нема да одам со страв, туку ќе бидам едноставно поткован со добра основа. По завршувањето на средното образование се гледам овде во Македонија на факултет, иако се двоумам на кој, но дефинитивно ќе бидам овде. Дали Македонија може да биде место каде вие ќе можете да се реализирате во иднина? Мислам дека да, и дека има многу можности за нас младите. За подобро работно место, подобра плата и подобри услови за живот, младите велат дека треба да се заврши и факултет. Со средно училиште само со неколку струки, со стручните струки може да се продолжи со средно училиште, но доколку сакаме, нели, поубава работа, подобра плата, подобро работно место, тогаш мораме да завршиме факултет. Во согласност со ситуацијата, речиси насекаде во државата има потреба од млада работна сила. Па ова сега ќе означува дека во иднина, покрај што ќе се подобрат условите за живот, младите ќе имаат инвестиција во државата.